Актуелен уште од четвртиот век, кога се претпоставува дека живеел, името на Свети Димитрие Солунски низ вековите се зацврстило како еден од најголемите столбови на кои почива православието. Војвода, војсководец и исцелител, Свети Димитрие и денес ги полни храмовите со верници, дојдени да измолат милост од него. Денеска е Митросден, празник добар за сите, здравје нека дава Господ, среќа, здравје на младите се и мир у државата. Некои што си слават, нели, куќна слава, вечерас од вечер дават, а денеска на црква си дојдеш, помолиш си, запалиш си свеќичка. И така, е, сега вечер ќе чекаме гости. Имаме ние две имиња. Свети Димитрие е еден од најпочитуваните празници во источниот регион. Посакувајќи Свети Димитри постојано да биде тука, постојано да ги заштитува и запазува луѓето кои што живеат во оваа општина, да ги благословува, да ги пази од секакви болести и неволји, а исто така и Светиот Димитри нека се моли за сите луѓе во светот. Од 2010 година Свети Димитрие е прогласен за заштитник на Зрновци, а неколку години подоцна изграден и споменик во негова чест. Еве, јас пред се сакам на сите граѓани на општина Зрновци да им го честитам празникот и патронот на општина Зрновци во чест и слава на Свети Димитрие Солунски. Им посакувам на сите многу здравје, долг живот и многу среќа во нивните домови. За над 4000 семејства во регионот, денешниот ден е особено значаен, зашто слават именден или куќна слава.